Ластојцата и врабецу. Чита Александар Станојков. Си направила една ластојца седело на една греда под еден трем на една куќа и си извела ластојчиња. Си направило едно врапчено седело под една гирамитка и си извело врапчиња. Арно ама неколку години со ред што изведува врапчиња и не би късмет да изгледа, како што рекол Господ, да се сторат челат та некоја домаќиње. Чунти, кога децата ќе му извадеат под гирамидата кај што му беше седелото, кога мачката ќе му изела јајцата, кога глушиц му и турнало јајцата, Асли ќења не можеше челат да испред, не можеше. А пак комшијцата, ластојцата, туку ќе и кордисаше ластојчињата на слива за да си учит малите ластојчиња да летаат и да ја учит да ваќаат пеперужиња. Гледајќи сирото Џивџанче многу пати на стреќата од ластојцата, ами леле беше ја завидело. И седејќи еднаш на оџак, беше ја рекол на ластојцата: Блазе си ти, сестро ластојце, оти секоја година си изведуваш пилиње и си изгледуваш, како што рекол стопанот. Ами јас сиромав со мојата пуста домаќинка, ката година неси јајца, квачи, пусти, штури, не можеме да исправиме на нога челат како тебе, не можеме. Кој знаете од кого сме колнати, море ластојце? Ја рекол врабецот. Море, не сте колнати, бре, врабец, му рекла ластојцата. Туку седелото не ви е убаво направено, за да не можит мачката да не ви јадит јајцата. Ете, од тоа ет комши што не можете да изгледате челат како мене. Кога беше чул врабецот тоа нешто, ја се помолил на ластојцата да му кажи како го прави седелото, за и тој да си направи како од ластојцата. Ќе те молам, мори сестре ластојце, ја рекол врабецот, ако не ми кажиш како го правиш седелото. Ела по мене комши да ти кажам, му рекла ластојцата, ако ти ваќа умот, направи си. Го зела ластојцата по себе и го однесла крај река до една тиња. Ај сега лапни од калва в уста, комши, му рекла ластојцата. Сега знам, кола е било, ја рекол Џивџанот и си летнал со ластојцата без да си земи ткал в уста и си пошле дома. Та застанала ластојцата на една греда и ја залепи калта. Еве вака, пријателе, залепија калта на гредата. Видов. Кола е било за лепење кал на греда, ја рекло врапчето. Многу пати појде ластојцата кај река и зема в уста кал, ама врабецу ниту еднаш не беше го пикнал клунот во калта да лапни троа кал и да залепи на гредата, како што лепела ластојцата. Од кога нареди еден ред кал ластојцата, почна да збира сламки од сено и да и лепи на калта. Повторно, пак кал беше налепила. Колку пати ошла ластојцата кал да носи и колку пати сламки што донесла, се врапчето со неа одело и ниту еднаш не беше зело ни сламка в уста, ни кал. На секој лепење ластојцата калта или сламката, сеќа му речела на врабецот за да го учи ѓоа и тој да прави седело. Ама врабецот на секој велење од ластојцата, еве вака комши, ќе лепиш прво калта, потроа, после сенце и еве ти здраво седело. Пусти врабец, се велеше, знам.